Почитувани, непочитувањето на законите во Република Македонија е во сите пори на општеството. Организирано и без срам се злоупотребуваат буџетски пари и се трошат немилосредно за вработување, кои се незаконски и во сите фази и без критериуми. Имено, само во 2018 година, односно за период од само 7 месеци, во државната и јавната администрација, според наши анализи, објавени се околу 140 огласи за вработување на неопределено време, административни службеници, во 100 институции за 450 извршители, односно 450 нови вработувања. 4300 огласи за вработување на определено време по Закон за работни односи во 700 институции за 5500 извршители, односно 5500 нови вработувања. Вкупно, за 7 месеци од 2018 година, приближно 4400 огласи во над 700 институции за повеќе од 5900 нови вработувања. СДС вработува спротивно на сите препораки од Европската Унија, спротивно на сите позитивни прописи за вработување во Република Македонија, затоа гласно упатуваме прашање за надлежните министерства и јавна представка доколку се уште постојат Државен управен инспекторат, Државен инспекторат за труд и Државен завод за ревизија. Прво, колку се почитуваат годишните планови за вработување? Второ, дали во Агенцијата за администрација постои некој кандидат што не положил испит за административно управување и за административен службеник и дали директорот ќе поднесе оставка доколку со докази му предочиме пристрасно и непрофесионално работење. Трето, колку годишни планови за вработување за 2018 година добиле согласност од Министерството за информатичко општество и администрација и од Министерството за финансии после завршувањето на законскиот рок. Исто така, го прашуваме Министерот за финансии и одговорните лица во Министерството за финансии. Колку согласности за вработување се издадени за 2018 година, а се однесуваат на буџетската 2018, и колку од нив се однесуваат за вработување на неопределено време, колку за определено време, а колку се за ангажирање на работници преку агенции за привремени вработувања. Второ, кои се институциите за кои се издадени согласностите? И трето, дали за сите овие вработувања биле однапред планирани средства во буџетите на институциите согласно член 17 од Законот за буџет? Сите овие прашања ќе бидат доставени и во писмена форма до сите надлежни институции, како и до Министерството за финансии, и очекуваме брз одговор согласно Законот за слободен пристап до информациите од јавен карактер. Граѓаните и даночните обврзници имаат право, а вие имате обврска да дадете отчет за сите потрошени пари. Ви благодарам.